Volovačko oko pokraj Drugoto od областта на Риболова имате можност да ги проследите за прв пат лига над преварите во историјата на спортскиот риболов во Македонија. Во прва лига, во втора лига Запад, во втора лига Исток, како и други редовни годишни државни надпревари во организација на спортско риболовниот сојуз на Република Македонија. Дел од нив се: во прва лига 6 риболовни кола, прво и второ коло на Охридското езеро, риболов со меч, трето и четврто коло на Вардарке градско, риболов со штек, пето и шесто коло на Рибникот Долнени кај Прилеп, риболов по слободен избор. Во втора лига Запад, две риболовни кола. Прво коло на акумулацијата Стрежево, второ коло на акумулацијата Тиквеш. Во втората лига Исток, две риболовни кола. Прво коло на акумулацијата Водоча. Второ коло на акумулацијата Мавровица. Потоа, државниот риболовен надпревар за жени, младинци и пионери за 2000 година на Дојранското езеро. И истовремено надпревар во кастинг, популарно именуван како риболов на трева. Сето тоа, како и други спортски риболовни надпревари и слични настани од областта на риболовот, ке можете да проследите во серијата емисии Ловечко око. Двадесети мај 2000 година ќе остане забележан како значаен датум во календарот на Спортско-риболовниот сојуз на Република Македонија и воопшто во нашата држава. Впрочем, на овој датум, односно денеска, и ние присуствуваме на настанот, ќе почнат Лига над преварите во спортски риболов на Република Македонија.
Активностите почнаа уште сношти во доцните вечерни часови, кога се разгледуваше патеката на прекрасното Охридско езеро, односно на кејот на градот Охрид. Има, таман, види. Не бе ја туки, види, ја, негде тука. Негде... Е, ова линија е добра веќе. Може да користиме, тоа овде веќе има 5 метра. Ова е веќе означено. Да, 6 метра веќе има тука. Е, да. Има веќе тука. Само ќе ја повлечемо, ви? Тие, леве, овие, шо се како за отпадоци за јубре, како тоа таму. Има тука на секој 5 метра. Е, веќе ова? Да, да. И на миг ќе го намотеме јажето. Со заставите од Сојосу. Цела ќе ја убереше. Ова си ќе го изцртам. Едно тържичарско место ја рачувам вака. Сегутна? Па праше мене 12 години. Е, тоа лесно сега. А по камените, знае ли на устени? Камените носиме памет. Само овде не има бројчини. Секи види тоа, се има бројчини. Се бројчини имаме. За секоја? Не. Чекай, сега е профилен тревац. Тоа е диверика, тоа е за Вардан, не е за тука. Ајде, бе. Внутри друго, бе, тоа само шишенство. Ја гледаш уши црвено јо. Да, меша. Пази там, ти се чеј там. Ајде, врутро. Добро утро. Еее, тотката. Шо, брат? Еее, да бомо гјавол да ме... Еее, го тврди езерто. Чек. Гај сте, ајде, па ти да не си спрашат, пошто ја си гора. Шо, брат? Гај си мајсторе. Ајде. Дарвуше. Што правиме? Маши. Кичеве. Мешате. А мешате работа. Вале, грутката. Аве, Джекове. Сега бидејќи имате многу тајни во оваа мешавина, барем во глобала, можете ли да кажете како ја подготвувате? Чекор по чекор. Па тоа е, има тука нова процедура. Еден дел се става општи концентрати. Па секоја храна има своја тајна. И секоја риба има своја вкусна храна. Ова е една попишна белонсија. Јали? Колегите ви критикуваа многу арома и ставите. А, арома. Па слушай. И треба арома. Пошто ќе има далечина голема, ја верувам дека ќе покаже и аромата својата. Ќе видиме на тревората. Да, а тие човек го звикат дека нема да покаже, али ќе видиме таа работа. Ланските што се ставани, процедурата со кој беме шампиони, иста и оваа година. Ја повторувате и оваа година. Само на друго место, веројатно. На друго место, да. И за тоа... За тоа ќе видиме. Ладно.
Како иде ово? Ова ќе остане. Што би се требало повториме? Нема гајле, ајде. Ке видиш, примети ти, мајте. Да направиме неутрално? Единица. Ама не знам човеко, тука негде седи. Да го замолиме да го изгледа. Чекай. Ајде да оставаме таманија злованто тука. Ова да не го бележим, ово тука да почнем. Ајде, ајде да го. Što pišiš će ga početi? Znači, gospodine Zime, ako ne se trgne čamezno, to ovdje nema da vide mjesto za prevarovač. Mjesto to je sprečeno da se natrevarovač, zato što treba da lovi daleko. Ajde, ajde. E, sad će biti jedinica. Ajde, ova. Da, da, da. Ajde. To tam ću pretvoriti. Jedan V. V. Риболовот во Република Македонија, поточно спортскиот риболов, чекори по едни нови патеки. Сонес е господинот Сашо Кожухаров, селектор на македонската репрезентација на спортски риболовци. Повелете, искажете го вашето искуство. Сочувајте ги малите тајни за противниците да не ги дознаат. Добар ден на сите. Севуваме од прекрасниот град Охрид, каде што за прв пат, како историски настан за историјата на македонски спортски риболов, востануваме Македонска лига во спортски риболов и тоа една прва и две втори лиги, источна и западна втора лига. Начинот на востанување на лигата беше многу одамна поставен, а тоа е копирање или уобличување на достигнувањата од светските, односно европските рамки, преку поголема набиеност, зачестеност на одржување на надпревари, доаѓање преку квантитет до подигнување на нивото на квалитетот на надпреварувачкиот спортски риболов. И вие скромно, извинете што ќе ве прекинам, вие скромно велите копирање. Тоа значи не измислуваме некои нови работи, туку светските искуства ги имплементираме во нашата средина. Ние сме најдобри риболовци на Белвица и Плашица. Меѓутоа, во светски рамки, под диктатура во наводници на производителите на риболовна опрема, се веќе подолг низ години се оди на форсирање на останати начини на риболов, кои што користат по-скапи и по-модерни средства за риболов, се мисли трски и останати ситни прибори. И во рамки на тоа е целокупната светска ориентација на риболовниот спорт во пресред на заложбите на големите производители, мултинационалните компании за производство на опрема за спортски риболов. Тој пат и вие сте приморани, може би, да го следите, но така говорат светските искуства. Во поглед на организирањето на Лига надпревари
во Република Македонија во спортски риболов. Дали би можеле да ни направите еден кус пресек, секако врз основа на вашето искуство, бидејќи вие долги години бевте надпреварувач во овие спортски риболовни дисциплини, и пресекот би се базирал компаративно на старото и на новото? Стариот систем беше систем кој што функционираше и кој што водеше кон одредени резултати. Ние не го негираме стариот систем, туку напротив, го подигаме и стариот со поставување на новиот систем. Значи не се негира, и понатаму ќе постојат изборните надпревари, регионалните надпревари, друштвените надпревари, државното правенство, купот на Македонија, купот на ветерани и меѓународното правенство на Македонија. Меѓутоа го подигаме нивото, значи со зголемување на бројот на надпреварите преку лига надпреварите, прва лига 6 кола и двете втори лиги по 2 кола со различни техники на риболов. Првите два надпревари се со меч техника, вторите два кои што ќе бидат на Вардар кај селото кај градско, кај селото Уланци, и последните два на рибњак каде што ќе има крупна риба која што треба да симулира сите овие 6 надпревари, да симулираат условите во на реката Арно во Фиренца, светското првенство во септември во Италија. Значи пронаоѓате слични услови кои што ќе овозможат симулација на надпревар кој што ќе биде сличен на условите кои што ве очекуваат таму. Благодарам на разговорот и се надевам дека чекорите кои што ги чекорите ќе ве доведат до изодување на патот кон успехот. Благодарам и на вас. Лани почнавме на превари после 1000 години на Вардар да правиме. Сега уведуваме нов систем на превари. Може би не е еволутивен, може би е револутивен. Револуција за многу луѓе од областта на спортскиот риболов, меѓутоа сфатите дека целта не е приклучување на нашите активности кон светските трендови и кон светските резултати со наши заложби на примена на сите современи достигнувања и постигнување подобри резултати и афирмирање на нашата држава и на нашиот спорт. Прв пат се лови на меч техника, прв пат се лови на техника која што до сега не е практицирана, и од минатата година од мајсторките за состав на организацијата на Македонија се не се бодуваат белвицата и двопругастата белвица. Ние сме навикнати секогаш на критики во главно, меѓутоа сфатите дека сите критики ги сфаќаме конструктивно и ги искористуваме во рамки на подобрување на нашите заложби да издржиме и да оствариме подобри резултати. Оно што беше кажано на еден симпозиум, тоа е дека спортскиот риболов е чувство на душата. Сватите го тоа така, како чувство на душата, и така и да настане. По почеток можам да ви кажам дека се е припремено и му давам збор на господин председател, професор доктор Мишо. Почитувани спортски риболовци, почитувани председатели на екипите, водачи, делегати, судии, почитуван доктор присутен на ова наше надпреварување, ова историски ден за Спортско-риболовниот сојуз на Македонија, за спортските риболовци. После толку несна години надпреварување по еден така устаден начин и модел, конечно собравме сили, снаги, еве да тргнеме по патот на современиот начин на такмичење. Се наоѓаме во Охрид, на историско место, на прекрасниот наш бисер, најубавото езеро во Европа, најстарото езеро. Стазата е прекрасна. Ви пожелувам убави резултати, добро дружење и првата спортско-риболовна Rodeo Light Лига ја прогласувам за отворена.